civilmedia.mk. Мојата политика беше јасна. Чист став, чиста политика, не резигнираност, туку цврстина на определувате. Сето оно што беше сетирано да ја држи Југословенска Македонија во живот, полека одумира. За среќа, спротивно на волјата на тие кои што ја држаа во таква состојба, европскиот правец на земјата е незапирлив и иреверзибилен. Протестите беа кога луѓето нема информации за што станува збор, тие беа активни. 30.000 беа пред владата сигурно првиот и вториот ден. Протестите почнаа да паѓаат во моментот кога луѓето разбра за што станува збор, кога почнаа да добиваат информации, кога се разби фамата дека протоколот со Бугарија ќе направи ова, ќе направи она, после нели го нема протоколот, еве го протоколот. Упс, заврши приказката. Всушност протестите пропаднаа во моментот и беа осудени на пропаст во моментот кога две партии и нивните коалиции се обидува да ги јавнат и на нив да изградат реторика која што и самите не знаат зошто ја граде. Луѓето едноставно го бараат своето место под ова европско и слободно може да кажеме евроатлантско сонце.